Природно воздигнатата тераса под селото Ижиште, наречена Долна црква, од секогаш важела како свето место. Не само поради рано христијанскиот храм посветен на Свети Архангел Михаил, туку и поради денот на Христовото вознесение Спасовден. Со векови наназад овде се собирале верници од Кичевската котлина, безмалку од сите населби од Кичево па се до Македонски Брод. Тие знаеле да ги сместат коњите заедно со своите запреги, најчесто чези, во равничарскиот дел под терасата, оставајќи ги коњите малку да грицнат од зелената трева, која во ова време од годината ја има во изобилие, ама и да се освежат со студена вода од изворот Убоец. Верниците излегувале до равничарскиот дел од терасата заедно со неколку рала тапани и зурли. Веселбата од соборот траела до крајот на денот. Пред неколку децени, односно пред 60-70 години на ова место бил вашар за цел регион. На овој ден, на Спасовден, се собирале луѓе од сите христијански места во околината, во општина Македонски Брод и Кичевската општина. Интересно беше што доаѓаат тогаш со коли на чези, со коњи и од сите страни ќе ги наредат колите, коњите, и тука имало неколку рала на тапани, на свирки, па се воделе 3-4 кола во околината. Се додека негде пред 50 години не се изменило тоа, по налог на некој, така да ги наречам, дуќанџии, што биле поблиску до сегашната бензинска пумпа, и го тој вашар го преселиле на тоа место. Па се тоа беше до, како да речем, до пред 10-15 години. А сега, еве го повторуваме, денот Спасовден, како селска слава на село Ижиште, и се чествува баш на денешниот ден. Еве полека се собираат многу луѓе, има кумови, секоја година се определуваат, се јавуваат сами кумови, и сметаме дека треба да продолжи, да прераснет во дружење, во памтење на нашата, да речем, култура, верска култура и така, и младите треба да едноставно го прифатат тоа и да продолжат да чествуваат. Од денот на поместување на соборот 400 метри источно од традиционалниот, конски запреги повеќе не доаѓаа. Одлуката за дислоцирање безмалку е фрапантна, наводно соборот да биде поблиску до тогашната кооперација, односно до единствената продавница која исто така ја користеле жителите од повеќе населби. Верниците од Ижиште во последните 2-3 децении одлучија да се вратат на традиционалното обележување на овој радосен ден. Навистина без чези и коњи, ама сепак со присуство на верници од блиските села. Тие ги ставиле конските сили во автомобилските мотори, па одлучиле да поминат неколку безгрижни моменти на ова свето место. Се присетувам, минатата година дојдоа верници дури од Букојчани, Кичевско, а оваа година од Цер, Орајовец, Дворци, а беше присутна и делегација од општината Македонски Брод. Можеби не се во доволен број за да заиграат и разврзат коло, па од таа причина доаѓа без ниту едно рало тапани. Ако вака продолжат, заскоро ќе треба да се развијат повеќе кола. Духовниот собор има домаќин, кум на средбата, избран уште пред една година. Таа чест оваа година му припадна на младиот домаќин Александар Станковски
и на кој жиштанец. Неговата задача не е само што ќе им посака пријатен престој на верниците на овој духовен простор, току че треба да се погрижи за формирање на место за црковниот ручек за сите присутни, ама и за формирање на духовната трпеза, преку која ќе се осветат светата вода и светиот леп. Се разбира, тоа ќе биде работа на парохискиот свештеник. Намалениот простор, особено за црковната трпеза, е резултат на гомилање на градежен материјал за дозавршување на црквата посветена на Свети Архангел Михаил. За одлуката за возобновување на црквата, уште еднаш нашиот соговорник Живко Трпески. Овде имало црква, некропола од 4 век, била секако многу убава. Меѓутоа е разурната, јас ги запамтив камењата од олтарот кај што палевме свеќи на денот на Свети Архангел Михаил на 21 ноември. Тука доаѓаше попот, тука го пеевме лебот, тука ги палевме свеќите. Меѓутоа, оваа црква сега што ја гледате позади мене, таа е сосема нова црква, инаку ние баш овде вака сега кај што се наоѓаме на местото на олтарот кај што бил од старата црква. Таа била некропола со мозаици, многу добра, модерна, од 4 век и така. Местото, целото надолу било со гробишта. Се претпоставува дека во околината овде имало голема населба, многу голема населба, по бројот на гробните места. Свештеникот си ја познава својата работа. Тој испред крстот на светителот ќе пее и чита делови од Евангелието, ќе ја освети водата, ама и лебот. Ќе изврши смена на кумовите, така што ќе биде познат и кумот за следниот собор. Во скратена форма, еве како изгледаше светата служба. И затоа не се срамува да ги нарече браќа велејки, ќе го возвестам името Твое меѓу браќата мои, насред лекјаките во свеа. И пак јас ќе се надевам на него, и одново ете на мене, и децата мои што ми ги даде Бог, а бидејќи децата се учесници во телото е крста, тоа и он зеде еднакво учество во тоа, та преку смртта да го победи оној што има власта над смртта, односно ѓаволот, и да ги избави оние што од страв пред смртта преку целиот живот беа подложни на робство. Оти на вистина не од ангели прими природа, а од потомството на Авраама прими. Затоа должен беше во се да лечи на браќата, па да биде милостив и верен првосвещеник пред Бога, за да ги очисти гревовите народни, зашто во она што сам претрпе, откако беше искушан, во тоа ќе може и на искушуваните да им помогне. Алелуја, алелуја, алелуја. Премудрост, просто да го слушаме светото Евангелие. Мир на сите. Спаси го, Господе, благочестивиот и Христољубив наш народ, и запаси го во мир по Твојот покреп. Спаси го, Господе, помилувај блажениот архиепископ наш Охридски македонски Стефан, сите православни епископи кои правилно раководат со словото на Твојата вистина и сиот свештенички и монашки чин. Спаси ги, Господи, и помилој православните христијани кои тука стојат и се молат. Спаси ги, Господи, и помилувај сите православни христијани кои живеат во ова село, во овие градови, дарува им душевно и телесно здравје и на ова христијанско општество што Ти служи, биде во се милости. Спаси ги, Господи, Твоите луѓе и благослови го Твоето наследство, дарувајќи и запазувајќи го со Твојот крест Твоето општество. Спаси ги, Господи, Твоите луѓе. Кумовите кои се? И благослови го Твоето наследство, дарувајќи
и запазувај ти го со Твојот крст Твоето обштество. Си се вознел во слава, Христе Боже наш, и си ги зарадувал учениците советувањето на Светиот Дух, а со благословот си ги уверил дека ти си Син Божи, избавителот на светот. Си се вознел во слава, Христе Боже наш, и си ги зарадувал учениците советувањето на Светиот Дух, а со благословот си ги уверил дека ти си Син Божи, избавителот на светот. Си се вознел во слава, Христе Боже наш, и си ги зарадувал учениците советувањето. Господи Исусе Христе Боже наш, благослови го овој леб и виното со Твојот свет дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Уште ти го принесуваме овој дар, Господи Боже наш, во чест и слава на светото Твое вознесение. Прими ја се щедри оваа жртва во Твојот наднебесен жртвеник. Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Драги браќи и сестри, Бог се вознесе за многу години, радост, верба, љубов помеѓу нас. Нека не чуват Господ, нека не множит здравје и берекет. Годинава на овој свет ден, кумови со семејствата на имињата, Александар со семејството, Стево со семејството, Славица со семејството, Весна со семејството. Добро. Други колку се кумови? Едни сте кумови? Готово. За до година, евентуално некој да не сака да се пријави. Името кажи ми го. Стево со семејството. Толку, да сте ми здрави и живи, од Бога благословени уште еднаш. Повелете сега кумовите од годинава и кумо што се пријави за година, фатете си сите на лепчето. Повелете. Свети маченици, страдајте верно, се овенчавте, молете се на Господа да ги помилува нашите души. Исаја лекувај дева зачна во утробата и роди син Емануил, Бог и човек, исток му е името. Него величајќи го дева ја прославуваме. Христос помеѓу нас, еј да биде. Христос помеѓу нас, еј да биде. Христос помеѓу нас, еј да биде. Помилуј не Боже по Твојата голема милост, се молиме, чуј ни и помилуј. Уште се молиме за милост, живот, мир, здраве, спасение, прошки, разрешување на чедата Божие во овој дом. Имињата, кажи си го. Александар, Стево, Славица, Весна, Михајло, Ангела, Матеј, Илина, Верица, Миле, Мена. Зашто си милостив човекољубец, Бог и Тебе слава Ти вознесуваме на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. По молитвите на светите Отци наши, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуј не. Амин. Да сте ми здрави уште еднаш, живи и здрави, од Бога благословени. После целивањето на Светиот крст и посакувањето пријатен престој на верниците, седна на широката трпеза очекувајќи да започне црковниот ручек. Големото присуство на градежен материјал, засега од камен, травертин и мермер, не наведе да се распрашаме за динамиката на изградба на храмот Свети Архангел Михаил и тоа кај член од црковниот одбор. За сите луѓе да се помолиме на Господа, Господи помилуј, за благочестивиот и христољубив народ наш, да се помолиме на Господа, Господи помилуј. Ние во еден период имавме мал застој со изградбата на црквата поради финансиски причини, но сега собравме средства за да продолжиме поинтензивно со изградба на црквата
Негде почетокот на јуни месец ова година, 2025, треба да започнеме со зидање на храмот и со покривање. За да биде оваа вода лековита за душите и телата и за изгонување на секаква непријателска сила до ова свето место, да се помолиме на Господа, Господи помилуј, да ја се испрати благодат за избавување и благословување Јорданово, да се помолиме на Господа, Господи помилуј, за сите на кои им треба од Бога помош и заштита, да се помолиме на Господа, Господи помилуј. Малку тесно, ама доволно широко за да седнат сите присутни верници. На потек е повторно свештеното лице кое ќе треба да го благослови ручекот. Ме молам да станеме да го благословиме јадењето, за да можеме да си речеме. Оче наш кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде вољата Твоја како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како и ние што им ги простуваме на нашите должници, и не воведи во искушение, но избави ни од лукавиот. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј. Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови го јадењето и пиењето што на ова трпеза и умножи го во нашите градови, Македонски Брод, Кичево, селото Ижишта и насекаде низ нашата Република Македонија. Да сте ми здрави и живи од Бога благословени, на здравие ручекот нека. И ете, без чези, којни и тапани, се обележа денот на Христовото вознесување, Спасов ден во селото Ижишта. Бидете здрави и живи и жиштани и следната година да ве има во поголем број.